Денеска со почеток од 12 часот пред гостилница Бојан беше реализирана хуманитарната акција Условен оброк, каде што беа поделени оброците за граѓаните на Велес. Акцијата беше организирана со една цел, да нема ниту едно гладно лице за Нова година во Велес. Ова го правиме, ако не се лажам, осми или деветти пат. Првите неколку пати беа пионирски акции каде што вложувавме многу труд, но овој пат афирмирани сме низ градот и сите добротворци подадоа рака и денеска повторно по девети пат успеавме да собереме околу, ако не се лажам, 600 оброка, парче леб за сите 600 луѓе. Ова е една акција, еден акт наш, мој фамилиарен, на мојата фамилија, затоа што сакаме на овој ден, последен ден во оваа луда година, се надеваме што побрзо ќе ја заборавиме. Луѓето барем да имаат еден пристоен оброк вечерта кога ќе чекаат новата 2021, со желби за 2021 да биде многу подобра и поуспешна, посреќна. Јас сум дете на стечајни работници и знам што значи да немаш и да имаш. Така да ова го правиме јас и мојата фамилија од срце. Сакам да ги споменам и нашите помагатели од групата на навијачка група Гемиџи Атентатори и Македонска православна црква кои помогнаа во оваа цела акција и Црвен крст нормално. Волонтерите на Црвениот крст за Здравкин велат дека им претставува голема чест што се дел од оваа акција со цел да помогнат на дел од граѓаните на Велес. Како и останатите екипи, ние исто така сме вклучени во оваа акција, се со цел да помогнеме, да се дадат оброци на поголем број загрозени семејства, нели, луѓе на кои што им е потребна помошта. Благодарение многу до сите екипи што даруваат, исто така, нели, сите имаме подеднакво дел. Ние можеби го имаме најмалиот дел, но сепак значи нешто. Организацијата на Црвен крст е застапена со пет волонтери од клубот на млади. Тие си ја извршија засега беспрекорно задачата. Можам да кажам дека сме исклучително задоволни затоа што новогодишниот ден, односно новогодишната вечер, барем на оние најсиромашни граѓани на Велес ќе им ја направиме малку од малку подостоинствена. Граѓаните на Велес уште еднаш на дело ја покажаа својата хуманост. Инаку за Бадник ќе се реализира уште една ваква акција, каде што ќе се даруваат оброци за сите оние кои што најмногу им треба. На Бадник повторно формираме уште една оваква акција со локација на платото пред судот. Упатуваме апел честопати на социјалните мрежи, овој пат еве и преку вас, преку телевизија Здравкин, ве замолуваме да ги поканите сите кои немаат оброк за Бадник, да повелат, да дојдат. Во 11 часот на платото пред судот ќе има изложено храна, топли напитоци, чај, варено вино, играчки за децата, алишта за децата и ги повикувам сите оние кои што ова што го спомнав го имаат вишок по своите домови, да дојдат во гостилницата или во Црвениот крст или во Евангелската црква да го донираат, за да може акцијата да ја направиме поубава и побогата.